ново. За вашите свадби останати веселби. Летна бавча Етногарден од 1 мај 2018 година во комплекс Етно село со капацитет од 500 гости. За првата одржана свадба награда LCD телевизор. Во цена на менито вклучено невестинска торта, шампанско, лето светлување, комплет декорација на главна маса и останати маси и столови и бесплатен превоз за вашите гости. За младите, ноќевање во комплекс Етно село или во хотел Манастир. И за да вашата веселба биде комплетна и оваковечена, фотографирање и снимање. Телефон за информации 075-49-7749 и 076-211-876. Летна бавча Етно Гарден.